Kičevo izbiva na prvo mesto. Ova opština lani potrošila po 171 denar po glava na žitel za kasnulanje od kućinja. Доколку институциите не поработат на причинителот на проблемот, 100 стационари да отвори ЕУ, не знам кој да дојде, нема никакви шанси да се реши комплетно. Земјава ќе загуби пристап до значајна сума европски пари ако до 31 мај не го усогласи домашното медиумско законодавство со европското. And this country has a lot to give, and so it would be a huge shame if this is not achieved. На премногу поднесени преставки во внатрешна контрола за неетичкото постапување, за непрофесионалното постапување, во делот на коруптивноста на полициските службеници. МВР донесе план и воведе тест за интегритет при вработување во полицијата. Бетонскиот капак веднаш е поставен, а со тој и ризикот по здравјето на станарите е затворен. Саботажа.